информацијата за јавна соба на Телеграм беше информирано основното јавно обвинителство за овој кривично правен настан. Истовремено беа собрани сите информации од јавната соба за профилите и за фотографиите. Се работи за околу 8000 членови, чиј број опадна последниот период, и се работи за околу 800 фотографии, видеа, претежно од Facebook, од Instagram, од интернет, меѓутоа има и приватни фотографии и видеа. Истовремено испратено е барање до Telegram, чија седиште е во Обединетото кралство, во Велика Британија, при што побарано е да не информираат за телефонските броеви и да ги се идентификуваат. Има двајца администратори и двајца модератори, а истовремено ќе се бараат информации и податоци за сите оние учесници во јавна соба кои што го прекршиле законот, односно членот 193а, кој што се работи за производство и дистрибуција на детска порнографија. Истовремено може да се водат постапки по член 149, тоа е злоупотреба на лични податоци. Паралелно со тоа побарано е нели и забрана на јавна соба. Меѓутоа, додека се уште немаме одговор од Телеграм, ние паралелно преземаме оперативни активности на терен, спроведена е криминалистичка контрола, дадени се насоки до инспектори во сите СВР-ња, каде што се собираат по оперативен податоци за администраторите и модераторите. Веќе имаме и многу релевантни сознанија на овој план во смисла на идентификување на дел од луѓето кои што ја менаџирале ова група на Телеграм. Меѓутоа, во интерес на истрагата, јас не би идел со конкретни имења во моментот, заради тоа што се е тоа уште во фаза на истрага. А инаку, идентификувани се, значи даде име на насока на инспектори од сите СВР-ња да ги хендлираат жртвите и сите оние кои што се приват по основа дека им се злоупотребени личните податоци